Сметководителите сметаат дека во ова време на пандемија постои попреченост во нивното нормално работење и извршување на обврските кон клиентите. Денеска одржаја и пресконференција. На линија имаме Александра Андреева, член на управниот одбор на Комората на сметководители. Добар ден. Добре ни дојдовте во Убав ден со Радио Пела. Добар ден, ви благодарам за можноста да и преку вашето радио се слушне нашиот глас. Се разбира дека Прилеп или Пелагонија исто така во овие активности или барања се вклучуваат и прилепските, битолските, крушевските сметководители и токму тоа како една заедничка фела имаат одредени барања кои што не знам дали имавте средба со владеачката структура за да ги изнесите барањата, но да чуеме прво кои се вашите проблеми, односно кои се вашите ставови или барања. Така, на денешната пресконференција Комората на сметководители представи две теми со кои што ние се соочуваме години наназад. Една од темите беше донесување на нов закон за вршење сметководствени работи со кој што во голема мера би се подобрила позицијата во која што се наоѓа сметководствената професија. Тоа е најавувано наназад 3 години дека работна група од засегнати страни ќе работи на овој закон, меѓутоа Министерството за финансии досега само со некои перфидни обиди на надрешните структури се обидува да донесе измени кои што воопшто нема да ни ја подобрат ситуацијата, туку дополнително ќе ни ја отежнат. Втората, уште поактуелна тема, која што денеска беше презентирана на пресконференцијата, е одложување на роковите за годишни сметки и финансиски извештаи. Овие рокови, кај нас во Македонија, споредбено со земјите од Балканот или земјите во Европа и во нормални услови се прекратки, секаде се до 34-36-ти, само кај нас е 28 февруари за хартиено поднесени годишни сметки или 15 март за електронско поднесени годишни сметки. Роковите и во нормални услови се тешки за запазување, а уште повеќе сега во ек на пандемија. Сите сме свесни каква година поминавме, со што се соочивме ние сите во позадина. И ригидното држање до рокови воопшто не ни ја помага ситуацијата во која што ние сме. Не е само да се запази рокот по секоја цена, туку многу е битно што ние ќе представиме колку ќе бидат веродостојни и точни тие финансиски извештаи и годишни сметки. Барањето за пролонгирање на роковите не е затоа што ние така сме си посакали или сме си замислили, туку е реална потреба. Дали се слушаме? Имаме мал прекин во рамките на нашето... Малку се изгубивме со Александра. Александра, дали се слушаме? Имаме проблем малку со комуникацијата, со врската, предпоставувам на Skype. Дали е во ред сега? Е, одлично, да. Можеме да продолжиме. Ние немаме само камерата, аудиото го слушаме. Повелете, дојдовме до моментот кога зошто е потребно да се пролонгираат тие рокови. Повелете. Така. Роковите е потребно да се пролонгираат од причина што ниту ние како сметковители сме или бевме имуни на пандемијата. Многу од колегите се заболени и или во изолација, некои по 2 седмици, некои месец дена или во зависност од нели индивидуалната ситуација, и сме со ограничени ресурси, човечки капацитети. Дополнително, што не сам, дури и ние да речеме дека нема, сме имуни на пандемијата, нашите клиенти не се. Протокот на документација финансиска е отежнат, протокот на комуникација со нашите клиенти исто така, и е од круцијална важност да конечно наидеме на слух од надлежните институции преку тие законски измени Министерството за економија да одговори позитивно на нашите барања. Во секој случај, предпоставувам дека проблем создаваат и проблем. Или потешкоти создаваат и обврските кои што ви беа дополнителни, односно економските мерки кои што беа дадени од владата за фирмите, па тоа беше и дополнителен товар и работа на сметководителите во утврдување на фактичката состојба на фирмата финансиска пред се за да може да ги исполнува условите фирмата за добивање на тие
пакет економски мерки. Тоа е дополнителна работа, предпоставувам, за книговодителите. Точно така. Изминатава година, оно што јас повеќе пати во повеќе прилики го нагласувам, дека оно што беа докторите во здравствениот аспект на кризата, тоа сме ние сметковителите од економскиот аспект. Сите мерки кои што требаше да се спроведат за зачувување на фирмите и работните места поминаа на наш гап преку сметковителите. Секоја мерка, секоја исплата на плата, толкување на закони, спроведување на терен, се помина на наш гап и сега дополнително во наредниот период имаме преку 20-тина барања образци кои што треба да ги доставиме и тие се и такако бројчано зголемени и поради економските мерки кои што ги спроведувавме во пракса. Со што дополнително ни се отежнува работата. Ограничува и фактот на некогаш и на веродостојноста на информациите или дали се тие релевантни информации, токму поради оваа причина што имаме луѓе кои што се или во изолација или односно управители и се разбира луѓе кои што водат фирми, претпоставувам дека и тоа е еден вид на проблем кај книговодителите, а навистина точната информација е многу важна пак за да може на пример да се достават и извршни сметки и сето она што е проследено со финансиското работење на фирмите и со уплаќањето на даноците. Што би се случило, например, ако роковите бидат пролонгирани? Имате ли некакви сознанија, ако случајно не се прифатат вашите барања? Апсолутно, оно што го кажав и на почетокот е дека не е само рокот како рок битен, туку битна е веродостојноста. Оно што ние го доставуваме во тие годишни сметки се податоци од кои што понатаму државата црпи секакви статистички податоци во планирање на буџет, идни активности на државно ниво и така натаму. Затоа е круцијална важност да се пролонгираат роковите, за да можеме ние да обезбедиме точни веродостојни информации. На крајот на криштата тоа е и оно што го бара и Европа и што го барат сите меѓународни стандарди за финансиско известување. Оно што го имаме неофицијално како најава од министерот за економија во една емисија што го кажа дека рокот би требало да биде продолжен, меѓутоа тоа е сега за сега само најава без никакви конкретни рокови до кога или како би бил продолжен тој рок. Комората на сметководители секогаш се трудала да биде да се работува со сите надлежни институции, со сите министерства, да биде конструктивна и институционално да ги решава проблемите. За сега се задржуваме на ете тоа институционално преговарање и договарање, меѓутоа го разбираме и револтот на колегите кои што повикуваат и на протести, поради сите овие проблеми со кои што се соочуваме, меѓутоа ајде оставаме уште некој ден да видиме како ќе се произнесат за сите поднесени барања, дописи и одржани конференции. Во секој случај, јас верувам дека вашиот глас ќе допре до јавноста, односно ќе допре до институциите и бидејќи е релевантно и многу важно да завршните сметки и финансиските извештаи навистина бидат пред се точни, со точни податоци. Не знам, во текот на разговорот, бидејќи имав непрекини, мали прекини во комуникацијата, јас би сакала само да прашам дали имаме и поинакви примери во соседните држави и до кога е вашето барање во случајов за пролонгирање на тие рокови? Така. Конкретно, еве, ќе тргнам од нашето обкружување. Бугарија, Србија, роковите се до 34-ти, Хрватска се до 36-ти. Имаме рокови од Европа до 31-ми и така натаму. Значи, тоа и во нормални услови, а не па во оваква пандемија. Лани, кога започна пандемијата, во светски размери, сите светски економии одложуваа рокови за поднесоци, без разлика дали се однесуваше за ДДВ поднесоци, дали се однесуваше за годишни сметки. Затоа и го бараме истото и кај нас. Бараме роковите за годишните сметки да се пролонгираат до 34-ти за оние кои што ќе бидат хартиено поднесени завршни и до 15-ти за оние кои што ќе бидат електронски поднесени. Оно што го кажуваме цело време е дека ние не бараме пари, ние бараме само време. За времето да го добиеме, државата не би имала никакви финансиски импликации по буџетот, односно одложувањето на оваа обврска нема да има импликации на товар на државата.
Значат ли овие пролонгирања на роковите како стандардни рокови и за војнина, односно измена на законот за вршење на сметководствени работи? Конкретно за роковите за годишни сметки се пропишани во Закон за трговски друштва и ние неколку години наназад го бараме да биде системско решение, односно и во нормални услови да бидат подолги роковите. До сега, за жал, немале надлежните институции и слуг за да ни го услишат ова барање и да се направи таа промена во ЗТД, но се надеваме дека сега со воведување, ајде да почнеме од оваа година, па да видиме понатаму дали ќе прерасне во системско решение, меѓутоа да почнеме да тргнеме од некаде, затоа што ситуацијата на терен е навистина тешка и тешко би се избориле со вакви рокови. Александра, јас ти благодарам за овие исцрпни информации. Верувам дека ќе допрат до јавноста, ќе допрат до институциите и верувам дека проблемот со сметководството и со роковите ќе биде брзо решен, бидејќи како што и рековте вие, јас само ќе повторам, барате време, не барате пари и средства за вршење на вашата дејност, едноставно рокови за да може да се достигне релевантна и точна информација во финансиското работење на фирмите. Ви благодарам уште што бевте гостин во Убав ден со Радио Пела. Остануваме во контакт да соработуваме и да ги следиме одвивањата во оваа сфера, во сферата на сметководството. Така, ви благодарам и вас за приликата. Се слушаме во наредна прилика.